Па имало и полоши денови. Леле, колку е жешко тука. Дали ви е вас жешко? Не, вратата е натаму. Да. Дојде до ситуација да гледам представа тука во Прилеп од Младинско драмско студио, Бум Бум мртов си. Ама со кој што се запознав со режисерот на представата Саша Нацевски, дојдов на кастинг за представата Оскар и влегов. Тргнувајќи од тоа дека имаме сега на македонската естрада и пејачи кои се глумци, Христијан би можел да стане добар глумец. Никако, госпоѓо Алфик! Господине! Госпоѓо Алфик! Господине! Кога не се брка по даските што живот значат, Христијан го користи секој момент за добра песна. Sorry, always waiting on the different story. This time I'm mistaken for handing you a heart would break and I've been wrong, I've been down. А што мисли неговиот партнер во дуото за него? Знај да се искажи, знај да енергија да изве на сцена, што е најбитно. Поразговараме. А, господине, јас навистина сега морам да одам. Ама чекајте, господине. Јас ве молам. Дали ќе имате 2-3 минути да дојдете во мојата соба, да се поразговараме? Знај да биди најмирен малце, значи имаше една ситуација каде што беше ептен неподнослив и пристапив кон негово врзување за да биди мирен. Што ли си правел за да мора да те врзат? Ќе се, Господине. Што е ова? Што се случува во оваа куќа? Ми е многу, значи, драго што стасав до тука. Значи, што влегов во топ 20, така да сега оставам се на тоа како јас да се докажам и покажам се што знам, така да не многу не размислувам околу конкуренцијата, туку гледам за себе. Never made it as a wise man. I couldn't cover it as a poor man stealing. Tired, leave it like a blind man. I'm sick inside without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry and always waiting on a different story. This time I'm mistaken for getting you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down into the bottom of every bottle. These five words in my head scream, are we having fun yet? Yeah, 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 now no. Yeah, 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 no, no. It's not like you didn't know that. I said I love you and I swear I still do. And I must hope it's so bad. 'Cause living with it must have damn near killed you. And this is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry and always waiting on a different story. This time I'm mistaken for getting you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down into the bottom of every bottle. These five words in my head scream, are we having fun yet? Yeah, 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 now no. Yeah, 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 now no. Yeah, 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 now no. Yeah, yeah, now no. Never made it as a wise man. I couldn't hurt as a poor man stealing. And this is how you remind me. This is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry, and I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for getting you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down. words in my head, I will heaven from you. Five words in my head, I will heaven from you. Five words in my head. Now know. Браво, браво, браво. Одлично, задоволен? Да, да, ајде, додека жирито среди коментари, додека се средат сите и твоите, да прокоментираме таму, Иване, кај поддржувачите на Виктор. Така. Да видиме што мислат тие за неговиот настап. Да, овде сум со член на групата The Streets, Оги. Како се претстави Виктор, колку си задоволен ти од неговиот настап? Па, Виктор не само што изгледаше како JT, него и има потенцијална слава за Джастин да го стигне. Дали е ист на сцената овде и Сегде ист. Тој си е. Како е на живите свирки? Таман си е како што беше. Супер, значи го поддржуваме Виктор. Да ги поздравам мојата група Streets, кој што е пејач Виктор. Одлично. И едни двајца хулигани таму. Супер, значи целата група The Streets е овде во публиката и го поддржува Виктор. Поддршка, ама поздравиме Југо. Супер. Ова беше дел од оние настапи кои што се многу зборувани низ Македонија со групата. Така, ајде да се вратиме овде на сцена со Христијан, те оставам во рацете на жирито. Христијан, здраво. Значи, она што си го научил во животот, во тие неколку месеци или години откако се занимаваш и со театар, нели? Тоа се виде. Значи, ти ги немаш проблемите што ги имаат другите луѓе. И ги имаш прележано детските болести што се однесува до сцената, нели? И тоа се гледа. Она што мене ми недостасува, за разлика од претходните твои настапи, е само една поголема снага во твојот глас, една сила, еден интензитет. Мислам дека ти тоа го имаш сега, дали од тремата, но не е битно. За мене овој настап твој беше сосема коректен, на ниво и, Христијан, Прилеп ќе биди горд на тебе. Јас само ве чекам кога ќе се насмеете. Денеска сте сите некако полузбунети и вознесени некаде. Да, јас вознесен. Христијан, токму тоа сакав да кажам. Ми фали вашата насмевка, внимавајте сите до крај. Она што мислам дека беше пресудна беше изборот на твојата песна, која што, морам да признаам, поприлично ме збуни, но ја изнесе до крај машки. Почна онака некако срамежливо и повлечено во себе, ама како што траеше и траеше песната, ме однесе во облаци. Така да беше супер. Исто и за твојот стајлинг имам коментар. Очигледно тој што го работел, дали си ги споделувавте песните кои што ќе ги изведувате со стилистите? Тетоважава ти е нова или стара? Нова. Јас не ја приметив до сега, затоа и сакав да те прашам. Во секој случај одговараше во целокупната изведба, дури и тетоважата. Од 1 до 10? Не ти кажувам. А демек, као не знаеме дека е 10 минус, нели? Нема проблем. Лажна е тетоважава? Не, трајна. Трајна е? Нова. Аха, а сега си ја правеше за ова. Блазе, се поминува, тетоважата останува, да знаеш само. Тоа мораш да го знаеш. Вака, мислам дека од половина на песната се распеа, народски кажано. Мислам дека ти требаше точно толку да победиш се околу себе камерите, не ти беше ни лесно ни на тебе, ни на Виктор, со песната „Се се враќа, се се плаќа“ од Джастин Тимберлейк, нели? Мислам дека го пробивте мразот машки и двајцата. За тебе мислам се најдобро. Впрочем, Не верувам дека во овие 20 има лош кандидат. Не верувам во тоа. Па вие ги биравте. Изгледа дека е заради тоа дека ние сами ги биравме. Мислете му ја. Христијан, задоволен од коментарите? Да, многу. Да, одлично. Имаш ти и поддршка, во меѓувреме нека се подготвува Иван, а Ивана повели таму со коментарите како им се допаднал настапов на Христијан. Да, додека нашите гледачи гласаат за Христијан и го поддржуваат на бројот кој што го гледате на екраните, мене друштво ми прави Габриел, еден од најдобрите пријатели на Христијан кој што го познава многу добро. Дали сте во иста група? Па да, порано свиревме во иста група, значи тоа беше отприлика некаде лани, Суперстар. Аха, сега откако стана познат ве откачи. Не откачи, нормално. Навистина? Тоа е тоа. Христијан! Тој за мене направени се тргна од музиката. Кажи ми како ти се допадна неговиот настап? Феноменално, значи прекрасно ја пренесе енергијата на сцената. Одличен настап, стајлингот ми се бендисува 5 плюс од мене. Не даваме 10 плюс, само 5 плюс за сега. Одиме сега. Аха. Сега до петка, понатаму до десетка. Одличен. Само нека продолжи така, да нема трема. Тетоважата му е топ. И се надеваме дека ќе го видиме во оние топ 5 на крајот кои што ќе останат. Ги има потенцијалот да биде само еден. Аха, ова беше добро. Не, повеќе не кажувам за тебе, со твоето завршивме, сега можат само да гласаат. Сега.